Уапсен градоначалникот на Кочани Љупчо Папазов и неговите двајца претходници. Попладнево, според информациите од ТВ21, тројца градоначалници од општина Кочани беа уапсени во значајна полициска акција. Во рацете на полицијата завршиле Ратко Димитровски, градоначалник на редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Николче Илиев, градоначалник од редовите на СДСМ, Љупчо Папазов, кој бил градоначалник до немногу одамна. Според соопштението на обвинителството, акцијата за приведување лица за кои постои сомнение за инволвираност ќе трае во текот на ноќта. Ратко Димитровски е поранешен градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, додека Николче Илиев е од СДСМ. Љупчо Папазов, кој исто така бил кадар на ВМРО-ДПМНЕ, дента по трагедијата во Кочани на 16 март, беше повикан на информативен разговор. Тој беше пуштен без дополнителни мерки по завршувањето на разговорот, но сега неговото повторно апсење привлекува внимание. Се очекува продолжување на истрагата, а јавноста чека повеќе информации.